Со 1400 денари социјална помош, без вода, без работа, без пријатели, во куќа на импровизирани даски кои во секој момент може да се скршат. Нема ниту врата, а камоли прозорци. Во вакви услови веќе 15 години живее Дракче Ангелковски од Тетовско Теарце. Секој ден се буди со иста помисла, дали ќе има доволно храна за да го дочека наредниот ден. Живее со својата сопруга и синот, кој иако е полнолетен не е работоспособен. Пари нема, вели Дракче, поради тоа живее маргатски живот. Што имам? Социјално, 1450 денари. Толку. Како се снаоѓате? Па, приватно нешто. Работа, ако ме вика, идем. Тоа не одбијам. А имате струја, вода? Струја имам, вода немам овде, тоа. Како тогаш функционирате без вода? Е, па, доле на чешма. Доле. А кажете ми, зимно време, тешко ли е? Како воопшто живеете? Тешко е зимно време, да. Летно? Летно добро е, ма. Зимно време за дрва како се снаоѓате? Имам дрва, збирам. Е, за мене, за себе. А ви помагаат ли соседите? Некој помага, некој не. Што ви е најпотребно, еве? Па најпотребно е да можем услови да имам куќава да го анодим, ама немам. Немам толку. А жената, синот? Жената, синот, детето, не, и тој не работи ништо, не може. Болно е. Од што боледува? Од тоа голема нужда што викам. А жената? Жената, она работила, ама сега не работи. А кои се причините поради кои што останавте без работа? Ева, него под стечај го стаја. Ја у Јокрм работев, го затворија. Јокрм. Сепак 1400 денари не е доволно месечно за да преживеете. Не, па не е доволно, со 1450 денара не е доволно. Не ти стига само за струја, ке ќе дојде. А камоли за храна. И тие пари не стига. За храна како се снаоѓате? Па, што идем приватно. Работам па да купим, да остане. А приватно што работите? Па кој ме вика, аргат, по куќи некој. Било дупки, канал да копам, идем. Ја. Тешко ли? Па тешко, ама мора. Мора. Секој ден работите или по потреба? Па кога има, кога и нема, ја. Кажете ми, што апелирате до граѓаните? Што ви треба? Кревет, фрижидер, што ви е? Фрижидер немам, да ти кажам, фрижидер ми треба и Хуманитарната акција на Еден ТВ и Тинекс продолжува и понатаму. Семејството Ангелковски добија ваучер во вредност од 10.000 денари. Со него тие ќе можат да пазарат во маркетите на Тинекс производи кои им се неопходни. Се заблагодарија за овој хуман гест. Решавањето на овој проблем го гледаат и во надлежните институции. Не испратија со надеж дека следниот пат нема да не пречекаат во ваква тешка сиромаштија.